чекам. Нема, знаеш зашто не можеш да го препознаеш? Зашто ова е Македониумот. Веројатно најпознатиот споменик кој Македонија го има во Крушево. Да. Гледаш, правен е во облик на срце во чест на Илинденското восстание 1903 година, кога е практично прв пат се ставени темелите на македонската држава. Тука е веќе А старо. ова е додека е правено. Гледаш и овдека, гледај. Ова се чичковците и тетките кои го правеле, архитектите кои го граделе, и ова е рана фаза. Гледаш, гледај ова сега, ова е првата фаза. Дури подосна е тоа направено. Ова е негде втора, трета фаза, ама нигде го нема целосно направено. А ти си го видел целосно. Финалната да, верзија. сум го видела на слики, ама не сум видела до сега Ето таму. тоа е како е правено, мислам дека е 1970. Еве, гледај. Изградбата, значи камен темел, нешто е камен темелник? Не сум. Првиот, како ти објаснам се, пилар, знаеш што е пилар на англиски? Столб, камен темелник во која од кај почнеш да градиш куќа, не ја градиш од покрив. Да, добро. Камен Знаем. темелник, значи првиот камен на овој споменик е Добро. ставен во земја поставен на 14 јули 72 година и видиш вика во 11 часот во Крушево. И после година и пол е граден целиот споменик и отворен свечено. А таму си бил да го посетиш што сега? Како не. Секоја година одиме ние Браво. и сум одели како приватен граѓанин, сега како председател особено. Еве го како изгледа, ми се чини на крај, скоро при крај да речам, и на 2 август се прават најголемите свечености таму, бидејќи мораме да дадеме чест Да. на настанот кога е практично поставен првиот темел на Македонија. А што е ова тука? Сега ги видов овие Овие се медали. председателот покрај другите надлежности што ги има, Да. има надлежност и право да одликува заслужни граѓани, и македонски граѓани и странски, кои придонеле за Македонија. Ова се тука, мислам дека таму нема. Дали има таму можда нешто или не? Нема, не се медали. Ова се сите ордени, примерок, по еден примерок од секој орден или медалја, која председателот е глеса. Пишува медал за храброст. Обично се дава на војници или полицајци кои ќе спасат нечи живот. Затоа се вика медал за храброст. Медал за заслуги, значи на било каков начин, ако си придонел за Македонија, може да ти биде доделен овој. Гледај, орден за воени заслуги. Само од име ти кажува воени, само војник може да го добие. Човек во униформа што бил, не цивил. За нив има други медали. Овој е највисокиот орден кој може да го добие некој кај нас. Орден сега се вика на Република Северна Македонија, како што ни е сега името, и само неколку мина го имаат добиено до сега. Пред нашиот прв председател Киро Глигоров. Многу ретко се дава, треба ептен многу да си придонел за Македонија за да го добиеш. Браво. Јаш како и многу убаво е направен. Да, значи мислам дека е една од најубавите од овие сите. Да, многу убави. Вистина многу убави. Не сакам да ти кажам и колку чини, меѓутоа и многу вреден е. Браво. Многу вреден. И да знаеш, ова не може да го изработи било кој. Има посебна фирма во Скопје која ги изработува и само тие знаат како се изработува. Значи, ама секоја година ново доаѓа од... Не, ги имаме, да речеме, ќе направиме 4 или 5 примерока и низ годините се дава, значи само неколку се дадени до сега, така што прво треба да решиш дали ќе го доделиш некому, не мора секоја година да го даваш. Да. Можеш кога, зашто ти викам, ако сме дале секоја година, требаше до сега 32 вакви да дадеме. Од тогаш е Македонија независна држава. Така што само неколку се дадени и кога ќе реши председателот кој да е тогаш председател да додели, тогаш се нарачува и тие ќе го изработат. Браво. А дали сам одлучуваш на кој ќе му го даде? Сам. Ти сам. Јас одлучувам сам, на крај ја потпишувам. Се согласувам или не, меѓутоа имам комисија во кабинетот, која се вика комисија за одликување. И таму има десетина луѓе од различни области, имам спортисти, музичари, имам професори, имам историчари и тие ми даваат предлози на мене. И ти на И крај вика да, одлучуваш. и например вика тебе, и може да знаеш, може и граѓаните да поднесат предлог. Например, ние мислиме дека тој и тој господин или господја заслужуваат. Тоа доаѓа до комисијата за помилување, за одликување и тие после тоа ми вика од се ова што го добивме како предлози од граѓани, здруженија на граѓани или поединци, ние мислиме селекција правиме оваа листа. Меѓутоа на крај јас решавам дали на сите тие предложени ќе им дадам или нема. А кој? Глеј, ова што го видовме сега. Македониумот во Крушево. Еве го. Овој орден се вика орден Илинден 903. Гледаш, за да дадеме почит према тие луѓе кои од тогаш почнале да ја прават Македонија како држава, имаме и орден кој се нарекува орден Илинден 903 година. Се мисли на Илинденското, на Крушевската република и Илинденското восстание. А знаеш ли што е орден 8 септември? Зашто баш 8 септември? Зашто?
Кога е направена модерната македонска држава? Да. Република Македонија 91 година на референдум граѓаните, тука нашите граѓани гласаа да имаме своја држава. Претходно бевме дел од една друга држава, се викаше Југославија. 91 година, на 8 септември, граѓаните решија дека Македонија ќе биде независна држава, посебна од Југославија. 8 септември 91. Затоа се вика орденот 8 септември. Овие што се уметничкиве слики или ова. Да, ги видовме, ги навистина ти се убави. Ги видиш и горе кај мене. Овие се сите, овие не се разбира, не се моја собственост. Овие се земени од музеите во Македонија, од различни музеи. И тука се тие колекции се од најдобрите македонски сликари и уметници. Они ги дава не само кај мене, и во другите институции, има во влада, во различни министерства, зашто тука мора да биде презентирано најдоброто од Македонија, кога доаѓаат луѓе, да речат, доаѓа ке председател, ке премиер, ке министер, и затоа тие не ги даваат. Значи, овие се позајмени од музеите. Постојано се во музеите, и од време на време ни ги даваат нас, и ние ги ротираме, да не биде се сите овие години иста поставка. Така што ќе видиш и горе имам и уште 5-6 други платна. А овие се од неколку археолошки ископини во близината на Скопје и во Македонија, не само од Скопје. Еве пишува, гледај, ова е од Стоби, едно се понавлja. Глава на девојка пишува Стоби. Си одила према Грција, од Скопје према Солун, некој пат. Главниот пат. Значи, кога ќе тренеш од Скопје према Гевгелија за да одиш кон Грција, некаде на пола пат се наоѓа ова буквално покрај патот е сега археолошко наоѓалиште Стоби се вика. Можеш да го видиш од патот кога поминуваш. Таму е откопана ова глава на девојка. Чекај, вие откопувавте или вие? Не, тоа го има луѓе кои го работат тоа. Добро. Луѓе кои го работат, има институти, има цели заводи кои тоа го работат и овде ни го даваат, ти реков пред малку, најдоброто што е од Македонија, од делот на уметноста и културата, традицијата, цивилизацијата воопшто на овие простори векови наназад, се наоѓа во институциите, меѓу кои една е и кабинетот на председател. Или слики, види овде каде има. Например, теракотни икони. Тоа се многу вредни. Кога доаѓаат странски, Штајнмајер, например, или било кој друг странски председател, му даваме една мала верзија на ова што е, не се разбира оригиналот, бидејќи тоа е најдоброто од Македонија и го подаруваме. Они ни даваат нивни подароци што е специфично за Германија, например, а ние им даваме што е специфично за Македонија. Браво. Интересно, тоа е интересно. Сега влегуваме во една убава просторија, можда најубава од целата зграда, сала. Гледај како изгледа. Леле, колку се убави. Камчиња во различна боја. Гледај. Може да го пипнеш. Гледај. Леле. Гледаш? Браво. А што е ова? Значи, што овдека се елементи или детали од целокупната историја на Македонија. Значи имаш, гледаш горе сонцето? Да. Од сонцето имаш народни носи, фолклор, култура, археолошки ископини и гледај таму. Знаеш, детали од цркви, например. А овде доле го пишува името на чичкото што го има направено на мозаикот. Чемерски се, починат за жал, и пишува годината кога е ова отворено. Гледаш доле? Ова. Ама ти не можеш да читаш кирилица, а? Не уште. Чемерски, 2008. Браво. Значи пред 15 години. Тука бил и ова го правил. Ова го правил со цела екипа на луѓе. Он прво направил скицата и после многу луѓе му помагале, на скали се качувале до горе и ги поставале сите камчиња. Едно по едно? Едно по едно, ова требало месеци и месеци. Месеци и месеци. Овде, баш са Бајлево имавме на таква церемонија, овде, кога знаеш што е амбасадор? Да. Представник на странска држава кај нас. Са Бајлево баш го имавме во 11 часот новиот амбасадор на Полска кај нас во Македонија. Беше тука? И тука се прави тоа се. Мислам може и слики, после слики да ти дајаме и видеа како го правиме, зашто ова е најрепрезентативна сала и најубава е и знамето на државата во која доаѓаат мора да биде тука. Се знае. Значи сега во оваа ситуација конкретно ти си да речеме Штајнмајер. Океј. И сега ни носат освен водичка, ни носат и кафе. А после тоа се симнуваме и разговараме меѓу делегации. Значи прво разговараме, тоа се вика тет а тет, во 4 очи. 10, 15, 20, 30 минути и после разговараме делегации. И додека сме сами, ни носат кафе и вода. Бидејќи ти стварно сега во моментов германски председател или бундесканцелар. Али пошто си малечка, кафе не ти даваме да не ти порасне опашка. Така викаме ние, да се мали децата, а сакаат кафе да пијат.
Што друго, што друго. Но овдека, тука позади тебе имаме мало балконче. Да, малку може да се види. Може, како не? Ајде да го видиме, зашо што ќе збориме за политика, ја и ти, ајде. Видиме. Од кога дојдовте? И па сега оваа недела Значи пред некој ден дојдовте? Недела, да. Веројатно и кај вас е така, а и овде кај нас е врнен секој денеска е убаво времето. И кога правиме настани, а не собира внатре у собата, кај што бевме, овдека излегуваме, ама мора да ставиме вакви тенди да ставиме за да не ги наврне гостите, нема смисла. Да, се знае. Тука ги правиме, дојде виш многу интересен е погледот тука. Од тука натаму од прозорива стаклава почнуваат канцелариите на колегите. Да. И сега можеме да одиме натаму, можеш да се видиш ти, ама не можеш да ги видиш внатре луѓето. Ама оваа тераса не знам, мислам ја не видела до сега. Ова е терасата кај што сме, ова се само скали за доле да се симнеме. Да. Ова се скали кај што бевме уствари. И ова е вториот влез кај што сме. Има и таму едно мало плато, можеш да го видиш, ама колегите кои излегуваат на пауза, да, ако е убаво времето. Првото прашање што сакам да те прашам, ти каде си роден и каде порасна како дете? Во Скопје. Тука. Во Скопје само тоа е еден друг, сосема друг крај на Скопје од тука. Па не е многу далеку. Ти си роден овдека, така? Да, да, тука. До колку години имаш живеено овде? Сам да прашам колку го знаеш Скопје, у малечка си. Во центарот на Скопје, околу реката Вардар, негде у близина на сегашниот хотел Holiday Inn, да. Има една, старите скопјани ги знаат, тие мала ги вика, таква мала, оваква мала. Јас сум роден во Пајко Мало. Тоа не е далеко од Holiday Inn, блиско до реката Вардар е. Да. Ама таму сум живеел само 6-7 години и после тоа сме отишле, Скопје имаше земјотрес, 63-та година. Да, слушнав. Катастрофален земјотрес и многу куќи и згради беа срушени. Ама па цел свет дојде да ни помогне и се изградија многу нови населби. И после 6-7 години, јас отидов негде 1969 година, многу одамна, минатиот век, да живеам во една од тие нови населби. Тоа е подрачје на тогашна општина Чаир, сега е општина Чаир. Тоа е па уште понатаму од ова претходно кај што сум се родил. Али во Скопје. Во Скопје и учев школи, основно и средно, во близина на куќата на малото кај што живеев и пешки одев. А факултет завршив правен факултет во Скопје. Да. Тоа е, сега за тоа не можев пешки да одам, се ми подалеку од дома ми беше, да. Али имаше автобуси во тоа време, на јавен транспорт, и ние ги користевме. Практично. Да. Ако имаше 10 години како мене, со што си играше во тоа време? Ве знам од моите родители дека не постоеле порано мобилни телефони и такви работи, компјутери и тоа све не постоело во тоа време. Па тие генерации од во мое време, значи, знаеш, многу зависеше дали си машко или женско. Да. И во школу, и во мало, машките играа највише фудбал на мали голчиња, девојкавме. Или игравме кошарка, баскет. Мислам дека женските играа највише ластик. Имаше една игра ластик, тоите ќе ти кажам што е како е. И народна се викаше. Многу стара игра, која некоја комбинација меѓу одбојка и ракомет денешен. И игра, ама само женските игра. Во школа имавме физичко и тамо бевме заедно сите. Ама повторно ги игравме тие игри најмногу. Фудбал, кошарка, ракомет. Че можете да одберете што можете да играте? Можевме да одбереме, да. Можевме, али најчесто овие ги одбиравме и во тоа време условите беа најчесто да имавме кош, имавме голови као за ракомет во физкултурните сали, значи тоа го игравме. Највише тоа го практикувавме, го игравме и дома, приватно да речем кога после часовите. А дали имаш другари и другарки од твоето детство, нели што кои денеска уште имаш време со нив да се слушаш и да се гледаш? Имаш За жал не. Затоа што знаеш како јас живеев некаде околу 25-30 години на овие две места кај што ти кажував. Да. И после тоа се оженив и отидов на сосема трето место да живеам. Да. Значи подалеку од местото кај што ми беа другарите и другарките. И многу подалеку од кај што учев школа, и основно и средно. Така што знаеш кога менуваш место на живење, као и ти се во Германија, ти имаш другарки таму, сега да си била во Скопје, имаш и некој во Скопје, ама не живееш во Скопје. Така што нема многу, меѓутоа сега, последниве години кога сум претседател, одам секаде. И бев пред неколку месеци во моето старо мало. Да видам кои има од моите стари другари, па со некои се видов. Некои се иселени, мислам не живеат веќе тука, живеат на други места, некои се во странство, ама некои баш ги најдов. И тоа е некои од најдобрите мои другари. Како малече кога бев, со кој баш си игравме овие игри за кои ти кажував пред малце. Да. И се знаеш како ние сме више на, ја имам 60 години, ние више не изгледаме така како што сме изгледали на тие години, ама па имавме многу теми за муабет.
Знаеш, кога се среќаваш со стари другари, не збори за тоа што е денеска. Ти ги прашаш. Деца, внуци, кај си, што си, кај работиш, така натака. Меѓутоа зборевме само за тоа време. Кога бевме млади и убави, кога ни беше интересна и смешна. И кога бевме многу повесели него сега на овие години. Да. И знаеш, и Фејсбукот многу помага. Се ние постарите тешко со тие социјалните мрежи, тебе ти е тоа природна околина, меѓутоа сега на Фејсбук ако укуцаш можеш да најдеш кај сакаш. Еден мој другар кој ми беше у тоа старото мало, кој живее во Австралија, тој не знам колку години. И на Фејсбук. Браво. Го гледам на слики, тој ли е, не ли е, и он мене ми вика, бе, ти ли си тој? И така, сега сме редовна комуникација. Тоа е супер, тоа е практично. Да. Па, порано кога си бил дете, зашто сонуваше, значи кога ќе пораснеш да бидеш, јас сакам со моите 10 години сакам учителка да бидам. А ти со што сакаш порано да бидеш? Може ќе те зачуди, и не сум се спремал за ова прашање, особено не го знаев твојот одговор, меѓутоа јас се спремал за учител. И Знаеш ти? зашто? Знаеш зашто? Затоа што и татко ми и мајка ми беа учители. Во основно училиште. Мајка ми беше оделенски наставник, ги викавме од тоа време, и учеше деца од прво до четврто оделение, кој е најтешко. Кој е најтешко зашто ги учиш да пишуваат, да читаат, ги учиш на букви, на бројки. А татко ми предаваше хемија и биологија во повисоките класови на основно училиште. И знаеш, кога си во фамилија на двајца учители, веројатно ти е логично и ти да бидеш по книгите и по. И јас долги години подоцна, навистина станав професор на универзитет. Значи еден вид учител само на студенти кои имаа повеќе од 18 години. Тоа е интересно. Да. Инаку работев и друго, не сум работел само учител. Да. А што друго работеше? Нешто интересно, бидејќи доаѓаш сега во моментов јас сум актуелен председател на Македонија. Пред околу 20 години бев советник или соработник на други двајца председатели на Македонија. Затоа што многу од колегите кои се уште работат, кои се уште не се пензионирани, ги знам од тоа време. Значи од 2001 до 2004 работев со Чичко Борис Трајковски, починав за жал, а од 2005 до 2009 работев со Чичко Бранко Црвенковски. Тој беше тогаш председател на Македонија. Така што отприлика ми е познато како изгледа кога си во кабинетот на председателот. Ама не претпоставав дека 15 години подоцна ќе бидам ја од другата страна на масата. Дека си имаше представа, браво. Да. Океј. Пред да станеш нели председател, што учеше и штудираше? Има некоја екстра школа за тоа за да станеш председател? Мислиш нешто го presidential school, не. Школа за председатели нема, школа за премиери нема. Јас завршив правен факултет во Скопје. Да. Меѓутоа можеш да бидеш и сосема друга некоја професија, да бидеш председател. Некои постојано прашуваат помладите другарчиња твои кога доаѓаат тука, која школа треба да го завршам за да бидам председател. Нема посебна школа. Меѓутоа интересно е да ти кажам дека до сега Македонија имала 5 председатели. Јас сум петиот. 4 од нив биле правници. Да. А само еден од нив е електроинженер. Супер. Ама тоа не е никакво правило. Не мора да бидеш правник за да бидеш председател, кој што сосема некоја друга професија да имаш. Така што нема школа за председатели. Од кај да знам, може би постојала? Не, инаку нема ни во Германија, да знаеш. Нема никаде, изгледа. Нема никаде. Инаку да има, што мислиш, дали многу луѓе би сакале да се запишат во таа школа или не? Не знам. Ја мислам не.